Непотизмот е главна карактеристика на СДСМ, обвинија на денешната пресконференција на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Според нив, на локално ниво, наместо ветениот живот, како што велат, сведоци сме на богатење и унапредување на тесен круг на функционери и членови на нивните семејства. Бројни се примерите кои укажуваат на лошите навики за непотизам во СДСМ од минатото, како на пример: маж началник, жена директор на здравствена установа, жената директор на градинка, мажот командир. Од друга страна пак, граѓаните сѐ погласно коментираат за дуплирање на функциите кај истите лица, челници на оваа партија. Лице кое е член на управен одбор од институција на државно ниво, во исто време стана раководител на сектор во општина Штип. Член на Советот на општина Штип од СДС, од неодамна е вработена во Средното општинско училиште. Лице кое е советник на градоначалникот, во исто време е и член на управен одбор. По пресконференцијата преку писмено соопштение се огласија и од Општинската организација на СДСМ, кои забележуваат дека во работата на институциите СДСМ го спроведува принципот на стручност и професионалност на сите кадри во сите ешалони. Обвинувањата на ВМРО-ДПМНЕ се несоодветни, затоа што станува збор за луѓе кои што со години работат во институциите и со својата стручност, компетентност, професионалност и стекнато искуство се најсоодветни решенија кои што даваат дополнителен придонес во квалитетно и одговорно работење во интерес на сите граѓани. Новата демократска власт интензивно работи на наоѓање на најсоодветните решенија за раководните позиции во институциите согласно законите и прописите, при што секаде каде што е возможно се застапува принципот на наоѓање стручно внатрешно решение, како и што е во овој случај.